Многу се зборува на оваа тема, сепак е недоволна нашата заложба за тоа да ги научиме децата малку повеќе да го сакаат овошјето и зеленчукот и здравата храна општо. Иако многу е популарно ова и се зборува многу често, сепак морам да нагласам дека џабе е доколку ние постојано апелираме за нешто, а тоа не се применува дома, бидејќи од семејството се стекнуваат всушност сите навики и не можеме да очекуваме дека децата ќе научат нешто ново во градинка или во училиште, доколку дома не го даваме ние самиот пример. Така што сметам дека сепак има простор да се подобри самото наше влијание и да, како родители, ние малку повеќе да обратиме внимание на тој дел со овошјето и зеленчукот. И самата рековте дека зборуваме на оваа тема, не само како родители, туку и како заедница, како институции. Но факт е дека децата побрзо би зеле хамбургер, чизбургер, отколку овошје. Зошто е тоа така? Сметам дека многу е често достапна брзата храна, особено околу училиштата, на пример, ако разгледате, не постојат буквално, многу ретко има на кои места може да најдете пилјара каде што учениците би си купувале овошје наместо, нели, брза храна. Секако тука игра улога и сензорниот дел, односно оваа брза и преработена храна е далеку повкусна и повеќе ги стимулира нашите сетила, па така и попривлечна за децата и секако тие би одбрале нешто кое што им е повкусно. Иако, без разлика, нели, ние колку и да се трудиме да го наметнеме тој стил на живеење, џабе е доколку немаме поддршка едноставно и од околината, односно доколку, ете, прост пример, ако во училиштата се направи таква одлука се донесе да, еве, околу школскиот двор не смее да се изложуваат брза храна и сендвичи, тогаш би било навистина поубава опција, односно учениците не би имале некаков посебен избор, односно би јаделе поздрави опции. Што треба да направиме за во иднина да ги смениме тие навики? Рековте и родителите и училиштата, што конкретно мора да преземеме како чекори да им насадиме здрави навики? Јас би тргнала од градинките, односно тука од самиот момент кога учениците всушност и почнуваат, нели, доаѓаат во прв контакт да учат во заедница. Тука е многу убаво, бидејќи примерот од еден ученик може да го превземаат сите и доколку се потрудиме ние како општество да ги промениме, ете, конечно и менијата во градинките, кои што навистина морам да кажам дека се застарени, доколку се подобрат и таму препораките и се применуваат препораките на Светската здравствена организација за тоа како треба да изгледаат порциите на деца кои се во развој, тогаш мислам дека уште од сам старт би имале одличен почеток и основа за понатаму да продолжиме да ги надоградуваме тие здрави навики со текот на годините и возраста. Од најрана возраст, уште од самото воведување на цврста храна, доколку ние како родители го дадеме нашиот пример и институциите како градинките и училиштата продолжат да го следат тој наш пример, јас верувам дека ќе изградиме многу поздрави генерации. Базарова, колку дневно треба да консумираат децата, младите, учениците овошје на дневна основа? И кои се придобивките и што е она како негативно со користењето на чизбургери или пак, еве, она брза храна? Така. Препораките зависат во однос на, нели, возраста на самите деца, меѓутоа општа една препорака е дека една до три порции, нели, зависно од возраста, е доволна за едно дете. Тука под една порција подразбирам, на пример, едно јаболко, една банана, еден портокал, една рака бобинки. Тоа се некои овошја кои што потребно е да бидат често застапени во нашата исхрана и далеку се понутритивни од, не знам, тост, хамбургер или било која друга брза и преработена храна, бидејќи овој тип на оброци можеби брзо ќе не заситат и ќе бидат многу вкусни за јадење, меѓутоа не ни овозможуваат никакво нутритивно богатство, односно не ги внесуваме потребните протеини, витамини, минерали од самата храна, а тоа е баш она што ни треба нас за нормално да ни функционира телото. И затоа не велам дека треба да се исклучи целосно, меѓутоа убаво би било доколку и ние и како родители би внимавале, нели, во однос на тоа да не ја користиме и брзата храна како награда, туку да стимулираме повеќе да се јаде овошје. Кои се оние ваши препораки до јавноста, до институциите, за и околу тоа да садиме здрави навики? Да почнеме од себе, од дома, уште од самиот момент на воведувањето на цврста храна, кога најмногу стимулираме да се јаде овошје и зеленчук, тоа да продолжи и понатаму и, нели, да не биде само во тој краток период додека бебето да порасне, па после да се свртиме кон малку понездравите грицки, туку да стимулираме да се јаде и понатаму, да го даваме и личниот пример, да не само зборуваме за тоа, туку и ние да конзумираме како родители овошје и зеленчуци почесто пред децата и многу почесто да ги вклучуваме во самите активности, бидејќи така и ќе пробаат некоја храна што можеби до тогаш не ја пробале. А кон институциите би рекла дека треба веќе сериозно да се размисли нашиот кадар, односно дипломираните нутриционисти, да се вклучат во креирањето на менијата во градинките и во училиштата и така да се изградат некои навики уште од сам старт и да се спречи таа гојазност која што веќе ја имаме како еден вид на епидемија во нашава држава.